Седа сама побара, ВМРО ДПМН прифати, седа сама постави услови, ВМРО ДПМН за дел се прогласи ненадлежна. Ке имаме избори или не? И дали во Македонија станува пракса секоја втора година да одиме на избори? А што е проблемот? Се плашиме од избори? Ако ве поддржуваат граѓаните, ќе ви дадат. Повторно, тоа е процес кој што трае 40 дена, не е ништо страшно. И онака ние имаме измешан ред на локални председателски парламентарни избори, па во минатите 4 години не имавме 5 изборници. Седа сама направила таква тензија во државата, што само со избори ќе се деблокира ситуацијата во која се најдовме. Заради оваа владеачката партија се согласила на избори, за да се одблокираат сите процеси каде Седа сама вмешала прсти. Во момент кога во државата има тензија и кога луѓето не знаат што ќе биде, сите, кога дома би размислувал, би рекол дај да почекам 2 месеци да видам овие што ќе направат. Ако е таква ситуацијата, очигледно е дека е таква, подобро е брзо да отидеме на избори, кој ќе добие поддршка, да продолжи да ги спроведува политиките за кои што се залага, а да ги ослободиме граѓаните од тој притисок, да знаат на што се. Вака, што сега, една година ќе се занимаваме, дали сакаме или не ќе ме избори, ќе се тегнеме, ќе се молиме, ајде одиме, 2 дена ќе барам избори, па 2 дена ќе викам чекај, не може. ВМРО ДПМН е сфатила дека опозицијата се уплашила од судот на граѓаните. Луѓето кои што мислат дека можат да го перат мозокот на граѓаните, мислам дека го подценуваат македонскиот народ. Мислам дека подценувачки им е пристапот ако мислат дека можат да ги излежат граѓаните. На крај, ден побрзо или ден подоцна ќе дојдеме до избори. Повторно ќе го измериме тоа дали граѓаните поддржуваат оваа политика. Во мај, во јуни, порано, подоцна. Кога ќе имаме избори и дали ќе се случат? Иако се сакаше сега и одма, промената во Државната изборна комисија е една од причините за забавување на тој процес. И затоа се обвинија меѓусебно дека заради едните или заради другите председателот на ДИК се повлекол.